Инертноста на големите производители во однос на електрификацијата остави доста простор за појавување нови имиња во камионскиот бизнис. Едно од нив е британскиот Тева, која се пофали дека добил европска хомологација за својот камион од 7,5 тони, со што и официјално може да започне со неговото сериско производство и продажба. Значајно за компанијата е и тоа што засега е единствена во Велика Британија со ваков сертификат. Првите примероци веќе се испорачани, а добиени се и голем број нарачки, меѓу кои и од Кралската британска пошта. Се очекува дека годинава ќе се продадат околу 1000 камиони. Возилото има електромотор од 260 коњски сили и батерии кои му обезбедуваат автономија од 180 километри. Се полни 5 часа, а може да собере 15 европалети. Заради тежината на батериите, носивоста му е само 3 тони, а од компанијата велат дека ќе се исплати ако се поминуваат повеќе од 3000 километри месечно.